Скопје радост, ти ќе бидеш, Скопје ти ќе бидеш смет. И ќе бидеш израз раме на се селско во овој свет. Скопје. Тоа е тоа. Ci vediamo, ragazzi. Сметот царува. Кај што сметот царува, цивилизација не барајте. И многу сум многу интелигентни гачки, кажем, ова време. Простете ми, те молам. Ај, ке ми паднеше мобилниот. Чао, Скопје. Еден ден ќе се удавиме у ѓубре. Со среќа нека ние. Ќе треба со кука да не вадат од ѓубрето. Кој ќе не преплави ѓубре, онака, кој ќе потонеме од ѓубре, и ќе дојдат од странство, луѓе, екипи спасувачки, и со куки ќе вадат од ѓубрето. Некој преживеа, некој извадат само кора од банана, вако, извадат усте, ако има среќа да преживее некој. Ако не, бананата у него ќе остане, мислам у грло. Овај кората од банана. Ајде, чао, да не лупетам повише. И ја така стоиме ние на плоштад, сонцето пече, ја му викам на Перо, ајде викам да се повлечеме овде под стреава, под сенка, оти викам ако продужиме тука да стоиме и да го лижам сладоледов, ќе треба со лажичка да го сркам. И ние се повлекуваме нели под сенка, јас си лижам релаксирано, Перо нешто драпа, ја него не слушам, ама многу добро го слушнав кога ми побара 1000 денари на заем, зашто наводно новчаникот го заборел у другите панталони, а требало да ја купи лек на мајка му што не бил на позитивна листа. И сега вие сигурно ќе се запрашате што има везе муабетов со Перо со мојата голгота по доктори и болници. Не слушајте сега. Значи ја му давам 1000 денари, он ги зима, жив среќен, тргнуе да ме полюби на античко-македонски начин, ја инстинктивно му се тргам, пошто предходниот ден го гледав на телевизија оној холивудскиот филм Александар Македонски и ми текна како Александар у филмот ги љубеше своите генерали на античко-македонски начин. Знаете вие како е тој античко-македонски начин на љубење? Па она бе со јазици сега, знаете. Знам сега некој ќе каже, не, тоа е француски начин на љубење. Па не е тачно. Французите тој начин на љубење го презеле од античките македонци. Само први им текнале да го брендираат, па така сега се вика француски. И ова е тачно. Ова е тачно. Паско ми кажа. А ја многу му веруем на Паско. Како да не му веруеш на човек што носи 3 сати на рука? И со право ги носи. Сака секојаш да биде спремен да му ја затне муцката на секој што ќе го сретне на улица и ќе му каже: Паско, ти не си точен. И ја така, нели се тргам од другар ми Перо да не ме полюби на античко-македонски начин, а он вака се повлекуе, се смешка под мустеќ, ме гледа и ми вика: абе, баце, абе, тебе ти се погоди Сладоледов. Беш ми матер, сите топки ги мавна да ми беш матер. Супер Сладоледов, Викам, супер бе, бем ти матер, ти да немаш нешто против? Не бе, вика, баце, немам ништо против, беш ми матер, крв да ти се стори, али ми беше незгодно да ти кажам, беш ми матер, стварно ми беше незгодно да ти кажам, али цело време додека го лижеше сладоледот ти капеше вода од ова еркондишенов директ на сладолед. Го гледам педериште во Скопско и си викам, само у Скопје има вакви педерчики хомосексуални, што можат мртви ладни да те гледаат како лижеш сладолед врко што капе вода од еркондишену кој што се мочале гулабите и после пола саат уше да ти побара 1000 денари на заем. Абе, педеризмот у овој град е доведен до савршенство. Али скроз. И после некој ќе каже, Боки 13 бил обратен.
А никој не се прашуе од кај научил Боки 13 да биде таков? Да не растел случајно у Београду, па тамо го учеле. Не бе, Боки има растено у Скопје. Овде научил да биде таков. И знаете што ми е најстрашно? Што мислам дека голем дел од тие што го учеле се тука вечерва меѓу нас. Или кажано на северно-македонски дијалект, неко меѓу нама nije наш. И така ми се направи некоја шубе од тоа еркондишонот, некоја кнедла ми застана у грло, вака кревам глава горе, шо да видам? Климата, Ниш, производња 1984, а горе на неа седнале два голуба, им вибрираа тоа газињата од тоа климата и ме гледаат право у очи као да сум првиот рикнат од птичи грип у држава. Леле, луѓе, ко ми се врати сладоледот у ждрик, а ждригот која ми замириса на птичја кака. Викам, абе, кај најдов да лижам сладолед, која пола свет леп нема да јаде, бе. И ко ми се направи еден немир на душата, и све почнав да мислам на оние бактериите што почнаа да ми се размножуваат у грло од тоа лајната на гулабите. Уствари, така започна мојава приказна. Седнав у кола, правецка и матичната, таа беше бивша професорка на медицински факултет, треба да иде у пензија, али не и сиде, мириса на земја уште ординира. И ја влагам кај неја и она место да ме праша шо ти е, шо те боли, па ја да и се пожалам дека сум се најал птичи лајна. Она мене фати за политика. Кажи те па нашиве на изборите, а? Кажи каква нова влада имаме. Кажи каков лидер имаме. Млад, па каков оратор е, па каква дикција има, па каква харизма, катаклизма. Викам, докториве, одма знаат која страна да ја фатат. И тоа со пичина. Едно, две, она паза лидерот. Вика, ваков лидер нема у светот. Вика, гледа го Џорџ Буш. Му требаше, вика, 20 сати да стигне на местото на злосторот кога ги урнаа зградини у Њујорк. Вика, нашиот лидер не е таков. Он сегде прв стига. И тогаш ја не и поверуев, али и поверуев пред месец дена кога гореше овој театар во изградба во центар. Јас случајно се најдов тамо, кога се запали театаров, и само што се запали, некако исто време со пожарникариве дојде и лидерот. Искача од тоа лимузината, им вика на пожарникарите: "Стој!" Пожарникариве застана и му вика тамо: "Остај кофата доле!" И овој остава кофа. Иде лидеров, ја зима кофата и вика: "Се знае оваа држава која фрла првата лопата и првата кофа. Штра!"